Општина Кочани во соработка со Општинскиот спортски актив во сабота организира два спортски натпревари по повод верскиот празник Велигден. На првиот настан ќе се одржи Велигденски кошаркарски турнир, на кој ќе се натпреваруваат кошаркарските клубови од Кочани, Баскет Дино, Тројка, Пиколо и Атекс од генерацијата 2000. Веднаш по завршувањето на овој дел од кошаркарските натпревари, осум екипи ќе се натпреваруваат и во шут на три поени кошаркарски полигон. По повод Велигденските празници на 19 април во сабота, Општински спортски актив, како организатор и покровител Општина Кочани, организира, значи, две манифестации. Едната манифестација е, значи, Велигденски турнир во кошарка, во кој ќе настапа, значи, кочанските екипи, КК Дино Баскет, КК Атекс, КК Пиколо и КК Тројка. Ќе настапа, значи, генерација 2000-тата и помали натпреварувачи. Ждрепката ќе се извлече, значи, на лице место, во зависност од која прв ќе игра и понатаму. Исто така во оваа манифестација е вклучена организација, значи, како кошаркашки полигон, во кој ќе настапат, значи, две екипи од двајца натпреварувачи од екипите, вкупно осум. Финалето се планира да се игра околу 1 часот, за трето место се планира на натпревар да се игра околу 12 часот. Ќе има избор, значи, за најдобар играч, најдобар играч на турнирот, најдобар во полигон и најдобра екипа. Во 14 часот ќе започне втората манифестација, која што исто така од делот на кошарката. Тоа ќе биде Велигденски баскет турнир 2014. Овде ќе настапат вкупно осум екипи, од кои што седум се од кочански екипи пријавени, а една е од гостинска екипа од Штип. Финалето се планира да се игра околу 17 часот и 30 минути. А натпреварот во шут за три поени се планира да се игра пред финалето, после полуфиналните натпревари. Ждрепката за овие натпревари во баскетот е извлечена, тимовите се формирани. Екипата која ќе освои прво место од Општина Кочани добива парична награда од 6000 денари, за второ место 3000 денари, а останатите наградени ќе добијат благодарници. Натпреварот ќе се одржи во спортската сала во Основното училиште Никола Карев со почеток во